По повод 3 ноември, денот на општината, традиционално собираме хуманитарни пакети во кои што учествува општината, училиштата, градинките, претпријатија исто така учествуваат. Овој пат имаме собрано 147 пакета, значи 147 социјално загрозени семејства ќе добијат по еден пакет во кој што има разни намирници внатре, од храна до хигиенски средства, значи се она што е потребно за едно домаќинство. Ова го правиме исто така и за божиќните празници, го правиме исто така и за Велигден. Покрај тоа што даваме еднократна парична помош на социјално загрозените семејства, еве се трудиме колку толку да помогнеме тие тешки денови полесно да ги поминат, иако тоа е целосна обврска на државата, иако со делот на социјалната заштита, локалната самоуправа нема баш никаква надлежност, но ова се наши граѓани во тешкотија кога се, секој граѓанин нормално дека е свртен кон локалната самоуправа, локалната самоуправа еве секогаш се труди да помогне во рамките на своите можности.